Денеска на часот по физичко ќе играме фудбал. Еве за почеток нека биде топката кај Никола. Почнуваме. Ќе додам топката на Тони. Дриблам, ја нафаќај. Не можам, превисока е. Кај мене, Марко, влегов во гол. Фаќај. Фаул од Елена. Слободен удар за Саша. Шут и гол! За квалитетна настава потребни се соодветни услови. Затоа Министерството за образование и наука инвестира во изградба и реконструкција на 145 училишни спортски сали. Образованието е највредната инвестиција.